Штипскиот театар подготвува нова премиера. Станува збор за претставата Лулка, која е создадена од приказни од народното творештво на Марко Цепенков и останатите собирачи на умотворби. Селектиравме 10 приказни, кои што ги земаме и ги третираме во оваа претстава, односно пробуваме да ги раскажеме, но не да ги раскажеме онака како што се запишани, туку да најдеме една поинаква визура која што соодветствува со времето во кое што живееме. Имаме се и сешто во оваа претстава, значи, не знам, и од Станиславски, од Мейерхолд, од Брехт, буквално од се. Од фарса до комедија и трагедија, значи, се е ставено во оваа претстава и затоа процесот беше многу интересен и возбудлив. Се надевам дека и публиката ќе дојде и ќе ужива во претставата. Претставата Лулка е последната премиера која се реализира со средства од Министерството за култура, одобрени за манифестации од национален интерес во Штип. Премиерата ќе биде на 15 во сабота во 19:30 часот. Оваа премиера е направена за нецели 60 дена од страна на, ете, ајде да речам, помладиот дел од ансамблот на театарот во Штип. Претставата Лулка се реализираше со буџет од околу 800.000 денари.